Фудбалерите на Шкендија ги започнаа подготовките за пролетниот дел од прволигашката сезона. Првиот дел од подготовките ќе бидат реализирани во Охрид, додека во вториот дел екипата ќе замине во турскиот туристички центар Анталија. Таму ќе бидат одиграни неколку квалитетни контролни натпревари со екипи кои во тој период исто така ќе се подготвуваат во тој дел на Турција. Истовремено, раководството на тетовскиот клуб го именуваше поранешниот германски репрезентативец Томас Брдарич за нов тренер на екипата. Германецот со хрватско потекло веќе го водеше првиот тренинг со новата екипа и најави успешна пролет за екипата на Шкендија. Bekommen habe. Многу сум благодарен што дојдов во фудбалскиот клуб Шкендија. Се надевам дека ќе ги исполнам очекувањата на клубот, семејството Дестани и компанијата Еколог. Се надевам дека заедно со играчите и воопшто сите во клубот ќе го дадеме најдоброто од себе и ќе постигнеме што е можно подобри резултати во пролетниот дел од првенството. Се надевам дека ќе оправдам довербата која ми е укажана и ќе ги израдуваме навивачите со добри резултати. Einen Fußball spielen, wo die Fans und das Umfeld sich identifizieren können. Пролетниот дел од сезоната за фудбалерите на Шкендија започнува на 19 февруари, кога ќе гостува во Кратово против Силекс. Тетовскиот клуб моментно се наоѓа на втората позиција на табелата, со заостанување од 4 поени позади лидерот Вардар.